ден, почитувани гледачи. Денес во емисијата Под лупа ќе ве однесеме на неколку интересни дестинации, а и ќе доведеме многу туристи во нашиот град. Мој гостин, на моје задоволство, е господинот Филип Стефановски, собственик на туристичката агенција DMC Balkans, значи агенција која што функционира од пред речиси 2 години, но со ваше лично искуство многу години наназад. Добре дојдовте во Лупа и во Тавама. Добар ден, Лионела. Благодарам на поканата. Ми често присуствувам во вашата емисија. Сакам да ви представам што значи DMC Balkans за Македонија и за Охрид. Ние сме рецептивен туристичка компанија која работи на носење на странски гости во Република Македонија и на Балканот. Работиме на конференцијски туризам, носење на странски компании во Република Македонија и на Балканот и носење на странски гости кои уживаат во културните убавини на Балканот и Република Македонија. Така. Работите многу со туристите од Турција, но и од азиските земји. Тоа е вака некако карактеристично за вас. И зошто токму еве овие целни групи ги избравте? Добро, турците знаеме дека веќе ни се традиционални гости, имаме многу заедничко со нив, но откаде интерес за нашиот град кај азиците? Веќе Охрид е позната дестинација и вклучена во многу програми во турскиот пазар и особено во азискиот. Ние го правиме тој маркетинг на тие пазари, бидејќи голем број на гости доаѓаат од тие држави. Турците се редовни гости во Република Македонија, веќе голем број од гостите кои го процентуално кои доаѓаат во Република Македонија се од Турција. Дополнително видовме дека азискиот пазар зема голем чекор во Балканот и Република Македонија, се активиравме од претходната година, почнавме да вршиме маркетинг и да носиме гости од Азија. Особено носиме кинески гости, Индонезија, Малезија и Кореја. Интересно за овие гости е тоа што можеме да ги видиме во нашиот град во текот на цела година. Најверојатно не им пречат временските услови, ниту пак се ограничени од некаква сезона и сезонски карактер на туризам, па доаѓаат еве и сега во зимскиот период ги има наесен, ги има напролет, налето. Така е. Значи, азиските гости доаѓаат вообичаено во он сезона и тие се многу интересни за туристичкиот сектор. Допринесуваат да се разработат месеци како ноември, декември, јануари, февруари и март, кои се многу празни во Македонија. Треба да посветиме големо внимание на азискиот пазар, како што посветуваат веќе нашите соседни држави. Босна, Србија и Црна Гора веќе ги спуштија визите за азиските гости, посебно за кинеските, и бројот на кинески гости во тие држави рапидно расте. Ние се соочуваме со мал проблем со Шенген визите, бидејќи не го имаме тој принцип преземено исто како соседните држави, и кинеските компании вообичаено не избегнуваат. Исто и Албанија ја спушти визата за кинеските гости и бројот на гости во нивните држави расте. Доколку ние преземеме иницијатива како држава и туристички сектор, тие визи да ги паднеме за кинеските гости, мислам дека бројот на гости во сезона во Република Македонија ќе расте. Посебно бидејќи знаеме Кина е голема држава и голем број на квалитетни гости можеме да донесеме. Така. Е сега, дали има изгледи тоа да се направи? Имате ли разговарано некаква иницијатива преку туристичкиот еснав, дали е направена за симнување на овие визи? Затоа што, навистина, е жалосно да не заобиколуваат како дестинација, бидејќи кинезите секогаш ги преферираат оние кружни тури, затоа што не им се исплаќа да дојдат само на една дестинација во еден град или во една држава, доаѓаат толку далеку да видат барем што повеќе. Значи, за кинеските гости интересен и Скопје и Охрид и е дел од кружната тура. Ние веќе разговаравме со некои надлежни установи во Република Македонија да ни помогнат околу ова, да ги спуштиме тие визи и да допринесеме за туристичкиот сектор во Македонија. Се надевам дека ќе ни излезат во пресред и дека тие визи ќе ги спуштиме во држава и дека гостите ќе бројот на гостите ќе се зголемува
државата наша. Институциите ја сваќаат ли сериозноста на еве на вакво ваше барање и на други барања кои што потекнуваат не само од туристичките агенции, туку воопшто од сите чинители на туристичкиот сектор и туристичкото стопанство? Мислам дека агенциите кои работат рецептивен туризам, ако преземат поголема ажурност околу ова прашање, и установите во Република Македонија ќе го сватат како сериозно прашање. Ние како туроператори кои работиме на рецептивен туризам треба да вршиме поголем притисок кон установите за да преземат активности. Какви гости се кинезите? Одлични. Захтевни се или? Захтевни, бараат квалитет, бараат услуга и бараат добри хотели. Имаме ли ние што да им понудиме? Почнуваме веќе да напредуваме во туризмот. Има некој напредок во инвестиции во скопскиот дел. Се надам дека ќе почнат инвестиции во хотелски објекти и во Охрид и дека ќе понудиме нешто подобро. Секогаш дискутабилно е дали колку хотели имаме, какво е хотелското сместување. Велиме дека имаме доста хотелски капацитети, но секогаш кога се прават анкети, се прават, значи, анонимни анкети на гости, туристи кои што доаѓаат во градов, тие напоменуваат дека хотелските капацитети не ги задоволуваат нивните барања. Колку тука треба да се инвестира во иднина и да се размислува на овој план? Ние мораме сериозно да размислуваме на подобрување на квалитетот во туризмот во Македонија. Значи, самите хотелски објекти и ние како туроператори треба секогаш да инвестираме во нашиот квалитет, во нашите вработени, во сервисот кој го даваме, во квалитетот на собите кои ги нудиме. Не можеме да застанеме на едно место и секоја година самите хотелски објекти треба да инвестираат во самите себе. Значи, ние имаме одреден број на капацитети во Охрид кои не ги користиме, кои не ги задоволуваат квалитетите. Например, за кинезите, минимална категоризација на објект е 4 звезди. Имаме само еден 5 звезди категоризиран објект во Охрид. Во Струга имаме еден 5 звезди хотел. Немаме интеракција што да допринесеме дополнително за да ги задржиме повеќе од 2-3 дена. Мора да размислуваме како гостите кои ги носиме веќе во Македонија да ги задржиме на повеќе денови. Дали тоа би можело да биде винска рута, алтернативен туризам, здравствен туризам, планински туризам, зимски туризам. Значи, ние мора да допринесеме во зимскиот период повеќе интеракција. Значи, треба да им понудиме повеќе содржини за да го задоволиме нивниот интерес и нивното внимание да остане што повеќе. А што сакаат повеќе? Значи, да посетуваат културно-историски споменици, да видат некакви природни редкости. Што најмногу ги привлекува? Воглавно интересен е Охрид и Македонија заради културно-историските споменици. Кинеските гости се многу заинтересирани околу културата на секој народ и историјата. Тие се модерно наречени фотограф гости, сликаат многу и пренесуваат кога ќе се вратат назад. Ние знаеме со какви одлични културно-историски споменици располагаме и мораме да го искористиме тоа. Историјата со квалитет и подобрување на инфраструктура, ние ќе одиме многу нанапред. Ние сме нова дестинација која заслужува многу повеќе и ако инвестираме, знаете дека туризмот е од многу аспекти поволен за секоја држава. Економски, бидејќи допринесува за подобрување на економијата. Гостите се запознаваат со традицијата и ја промовираат државата. Бидејќи кога се враќаат назад, тие носат спомени од тоа место кое што го посетили. Бидејќи живеам на едно место каде што многу често, значи, е посетувано од туристите, живеам во близина на црквата Плаошник и многу пати кинески туристи поминуваат по нашата улица. Имам забележено дека многу ги интересираат постари автомобили, постари градби, значи се она што е нешто дел од минатото. Предпоставам дека кај ни веќе такви нема, се реликвија. Да. И се фотографираат токму со нив. Вообичаено е така. Значи, тие живеат во многу модерно општество. Да, нешто, она што ги подсеќа на некој минато или на нешто што не виделе во минатото. Кина има голем напредок, и економски, и модерен напредок. Знаете, скоро 70% од производството во светот е од Република Кина. Па и веќе да нема тие, нешто што не е од Кина. Да. И тие има многу, многу модерни објекти што не може да ги сретнат кај нас. Можеме и тоа да го искористиме.
Так, значи она што може би за некого е хендикеп, за нас може да биде предност, еве кај ова категорија на, на туристи. А што е со турските туристи? Рековме, значи, тие ни се гости со традиција, имаме многу заедничко некакво заедничко минато, имаме доста градби, подсетуваат на една заедничка историја. Што тие сакаат пак еве да видат, зошто тие доаѓаат во Охрид, зошто нив им е привлечен? Турците се традиционални гости во Македонија и секоја година има напредок во зголемување на ноќевање и бројот на гости. И тоа ме прави прилично среќен, бидејќи ние сме една од поголемите агенции кои носат голем број на ноќевање во Република Македонија и Охрид. И турците вообичаено имаат околу 10 до 15% корени од Балканот. Значи Измир околу 1 милион гости се од румелискиот да. Мораме и за нив да допринесеме дополнително. Минатата година ако беа околу 200.000 гости кои дојдоа од Република Турција, мислам дека оваа година барем 10 до 15% бројот на гости ќе се зголеми. Турците имаат поврзување со храната. Значи слична храна. Многу историски културни споменици се од периодот на отоманскиот период. Значи, ние сме многу поврзани со Република Турција и треба да ги одржуваме тие конекции туристички кои ги имаме поврзано, за да напредуваме во бројот на ноќевања кои ги имаме од Република Турција. Но за да држиме чекор со туристите од Турција, на вистина треба добро да се покажиме, затоа што Турција е, да речам, водечка земја во областа на туризмот. На вистина, гостите во Турција се испочитувани на сите основи и нема кајни импровизации, така да предпоставам очекуваат и овде кога ќе дојдат да најдат на истото. Колку ние можеме да им возвратиме и колку се задоволни од она што ние го нудиме? Турците се научени на голем квалитет. Бидејќи знаете, крајбрежните места на Турција се високо квалитетни. Скоро и да нема 4 звезди хотели, се 5 звезди. All inclusive сервис, добра храна, добра услуга, доведено до перфекционизам. Ние кога ги носиме гостите од Република Турција им напоменуваме дека тие допренесуваат за развој на Република Македонија и тие се гордеат со тоа. Значи однапред ги информираме дека влегуваат во средина кај што го нема тој квалитет како Република Турција. И тие се радуваат да допринесат за туризмот. И самите веќе се заинтересирани да инвестираат во Република Македонија за подобрување на квалитетот. Ние во контакт со туроператорите дознаваме што сакаат гостите, каде треба повеќе да обрнеме внимание. Храната која консумираат во Република Македонија е од исклучително потребно ниво за нив. Значи, ние имаме некој контакт со туроператорите како однапред да се поставиме со турските гости. Значи да истражите што е она што тие сака, да, па за да можеме да се покажеме во најдобро светло и тогаш и резултатите се најдобри. Ве гледам, значи активни сте на социјалните мрежи и лично и како туристичка агенција и многу фотографи забележувам од посета на многу туристички саеми. Да. Па речи си да нема саем барем во Европа, каде што не сте биле, а може би поширок. Да. Колку саемите се ете прикладно место за промоција и за да се направат средби оние што ги викаме очи во очи или да се непосредни контакти да се создадат со туроператорите, затоа што мислам дека сепак тој начин, иако е еден од постарите, се уште е еден и од најдобрите. Нема подобар маркетинг од директна средба со туроператор лице во лице. Тие B2B средби се многу важни за секој туроператор кој се бави со рецептивен туризам. Не само за рецептивен, туку и за outgoing туризам, бидејќи се среќаваат агенции кои работат прекрасно, работат совршено, имаат системи кои се воведени многу понапред од нашите. Секоја агенција која би го посетил, тој би ги посетувал тие саеми, само би научил. Ние ги посетуваме скоро сите балкански саеми и ги посетуваме поголемите, како ITB Берлин, Истанбул, Емит, Измир. Во план сме да одиме во Шангај, во Република Кина и дополнително во Сингапур. Бидејќи
тие B2B средини помагаат да, многу. Се, да. И плановите не се само за 2018. Ние веќе планираме 2019 и 2020 година. Со туроператорите кои веќе не работат во Македонија, ние сме интензивинарени во маркетинг и промоција на пазарите кои се многу интересни за Македонија. И многу квалитетни. Германскиот, австрискиот, швајцарскиот. Во IT Берлин можете да сретнете секого од тие големи оператори на во Берлин. И да имате состанок и да понудите пакет кој е различен за нив. Може би ќе пројави некој интерес и ќе има напредок за носење на гости. Бидејќи ние кубуриме со гости од тој период, од тој регион. Регион. Да. Така. Кој сајм ви оставил најмногу впечаток, еве, и од организационин, и од големина, и од квалитет, и се она што се очекува од едно вакво збиднување? IT Берлин е еден од големите сајми кои може да се посетат, бидејќи има околу 7000 излагачи. Над 200 држави кои се посетени во тој сајм. Над 5000 оператори само кои се излагачи, а има и гости кои можете да ги сретнете таму. Значи IT Берлин, јас топло го препорачувам за сите наши компании кои работат рецептивен и аутгоинг туризам. Тој сајм беше оној каде што треба 25 километри да се пешачи од едно до друго место за да се стигне од еден штанд до баш друг, така. Ако е од еден крај на друг баш поставен. Така. Да. Значи на вистина едно импозантно место. Да. Може само да си замислиме. Имате ли некои конкретни изделки од овие сајмеве? Можете да ни посочите нешто, веќе ако сте преговаравме со австралиски компании, бидејќи ние почнавме минатата година да се интензираме на тој пазар. Австралија, Америка, Нов Зеланд и имавме некој успех минатата година, но веќе преговараме за 2019 и 2020 Америка, Нов Зеланд и австралиските гости да ги вклучиме во балканските пакети. Ние работиме со амерички гости, но да доаѓаат до Албанија. Како тие пакети да ги донесеме барем уште 2-3 дена да престојуваат во Македонија или да им направиме различни програми кои би биле заинтересирани. Имате ли веќе идеја конкретна некоја? Да, веќе имаме идеја која пласираме на тие пазари и мислам дека во 2019 ќе вроди со плод. Така. Секогаш проблем е инфраструктурата и поврзаноста на нашиот град, некако да не речам како некој слепо црево ни е во тој поглед, затоа што за да се стигне од Скопје, еве, од аеродромот во Скопје до Охрид, потребни ти се по најдобар случај и во најмала рака едно 3 часа. Да. Тоа е многу за секој турист, тоа е изгубено време, на вистина. Сакат стигнат веднаш, брзо, безбедно и да можат да го искористат максимално времето. Тоа е што на тој проблем. План, што можеме тука да направиме? Дали може да се активира повеќе нашиот аеродром? Еве го имаме, но не е доволно искористен. Моја идеја и од секоја сум се ангажирал околу тоа е нискобуџетните летови да слетуваат во Охрид. Значи Свети Апостол Павле да биде база на нискобуџетните компании, да се преговара со Ryanair, можеби Визер, да се префалат летовите од Скопје во Охрид и да се ТАВ Скопје да биде главна централа за високобуџетните компании. Така и Охрид ќе се унапреди и Скопје. Мораме да направиме, како и сите модерни држави кои работат во туризмот, дека еден аеродром мора да биде за нискобуџетни, еден за високобуџетни компании. Мислам дека таква промена ќе доведе до голем успех. Ова е ваша идеја, дали е некаде пласирана, дали е проследена до повисоките институции, што вела тие? Јас сум разговарал на ова тема, а од нивна страна се размислува, дали ќе се донесе таква одлука, зависи од нив. Овде малку ќе ве одморам, ќе направиме една кратка пауза за реклама, како што и туристите кога доаѓаат, правиме попатно значи, паузи, неминовно е тоа. Потоа, многу ме интересира зошто започнавте да се занимавате токму со рецептивен туризам. Малку е потежок тој за работа, но еве вам очигледно ви бил предизвик, но за тоа во вториот дел на емисијата. Викенд акција во Миса Маркети. Помурско млеко 1 литар за само 39 денари. Маслинки каламата 1 килограм 229 денари.
сет ким кетчап 500 мл плюс посен майонез 500 мл 97 денари. Брускети 70 грама 19 денари. Галеб млечна чоколада 80 грама 24 денари. Колгейт паста за заби 125 мл 99 денари. Спин средство за садови 920 мл 59 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса маркети. Flatiron Bajadora, новиот урбан символ на Скопје, врвен квалитет на домување по македонски цени. Како да си олеснете и помогнете себе си во секојдневниот живот? Научете како на лесен и едноставен начин да се ослободите од стресот. Отвори врата олеснување. Работилница и семинар за техники за внатрешно леснување и емоционално чистење во хотел Милениум Охрид во петок и сабота. Предавач Ристана Николовска, специјален гостин Надица Исеилович. За пријави и дополнителни информации на Facebook страната Отвори врата Балкан. Готвењето знае да биде непредвидливо. Но со Вегета, твоето јадење е секогаш 100% успешно и 100% вкусно. Вегета, 100% оригинално. На сите продажни места побарајте Вегета со 15% пониска цена. Нова промотивна акција во Кармен Бау Центар Охрид. За секој купен електричен алат од програмата на Графита, на втората машина добивате попуст од дури 50%. За секој купено парче рачен алат или HTZ опрема од брендот на Нео, за следната добивате 50% попуст. За секоја купена машина од брендот на Верто, за следната добивате попуст од 50%. Кармен Бау Центар, Охрид. Кам, постојано ниски цени. Сок 3 литри 133 денари. Великденско пакетче 150 грама 75 денари. Сет Айран 2 по 1 литар 72 денари. Веце сапун 3 по 40 грама 40 денари. Кам, купувај мудро. Кои што сакат нека ви зборвит. Ама вистината е само една. Тајната за Охридскиот бисер ја донесов лично јас. Јован Субанович, руски белогардеец. Тајнава со алал ти ја давам, на правнуци да останит, ајро да ја го видиш. Ако се посветиш на занатот, еден ден сигурно ќе се просветлиш. За прекрасната иднина на нашето семејство и за првиот Охридски бисер, верни на традицијата, фамилија Филеви. Традиција и квалитет. Преку 50 годишно искуство. Житолеп, Охрид. Житолеп, Охрид ви нуди широка палета на производи од собствено производство. Житолеп, Охрид. Thank you.
ние продолжуваме со нашиот разговор. Ние разговаравме в сушности зад камерите, да, но сега и за гледачите на ТВМ и на емисијата Под лупа. Господин Стефановски, како што реков, се занимавате со рецептивен туризам, малку една потешка форма за работа. Зошто токму се одлучивте на овој начин да функционирате и да работи вашата агенција? Не дека може би неке работите во иднина и со други форми, но сепак сега ова ви е приоритет. Потоа сте препознатливи. Веќе, значи, моја кариера започна со рецептивен туризам во странска компанија и многу добро го запознав рецептивниот туризам во Балканот и Република Македонија. Во моето 11-годишно искуство покажува дека од секаков аспект е многу подобро да се работи рецептивен туризам. Првенствено, државата има бенефит од нас, бидејќи има инкам на пари, нема откам на пари, и ние допренесуваме за државата, а дополнително и државата нас не стимулира. Знаете, има субвенции кои ние редовно ги добиваме, и со тие субвенции ние можеме да се дозволиме маркетинг. Дополнително, сите големи компании кои се на Балканов, посебно ние посетуваме внимание на конкурентските компании од Хрватска и од Албанија, бидејќи тие имаат голем напредок, најголемите компании работат рецептивен туризам. И мислам дека квалитетот на гост, на странските гости реално е многу добар. Посебно тие западноевропски држави и далечни држави. Така. Но треба можеби повеќе енергија за убедување и аргументи, не само енергија, за да се убедат странските гости да не посетат, отколку нашите да ги убедиме да одат да посетат некоја странска земја. Затоа што доволно им е да отворат само на интернет, да ги видат убавините и можностите, па да се убедат доколку им одговара цената. Кои се механизми ги употребувате во убедувањето на странците да дојдат кај нас? Многу посветуваме внимание на маркетингот и промоцијата, директни контакти и инфотури. Значи, тие инфотури кои ги правиме носиме сериозни компании од различни држави. Последната беше 15 големи туроператори од Азербејджан, ја посветија Македонија и другите балкански држави, во кои имаме план во 2019 да поведиме балкански пакети за нив. Значи, тие инфотури се многу позитивни. И јас топло препорачувам на сите и на државните установи да ни помогнат да организираме што повеќе инфотури, да доприме до големите туроператори за да ја промовираме Македонија. Бидејќи Македонија има многу што да понуди. Има ли слух? Веќе, како што послушнав и разговарав со генералниот директор на Агенцијата за промоција, тие планираат да организираат инфотури. Ние како агенција се понудивме за подршка на агенцијата. Какви се релациите, еве, конкретно со агенцијата, со другите туристички агенции, со другите чинители во туристичкото стопанство? Затоа, како што реков, вие сте една алка само. Сите други треба да бидат една до друга врзани за да сето тоа функционира како што треба. Функционирате ли така и на заедничка основа, не само индивидуално? Значи, ние од агенцијата имаме голема подршка, бидејќи кај што настапуваат на саемите за туризам, добиваме покани за закупување на штандови, се промовираме преку македонскиот штанд, имаме директни средби, значи имаме добра подршка од нив. Така. Кој ви беше последниот заем, каде што бевте? ITB Берлин. Значи во Берлин, да. Значи најсвежи ви се од таму, да, сега сеќавањата. Беше и агенцијата за промоција таму? Да, имаме добар штанд. На добро место, покрај големи компании, големи држави, и така Македонија беше покрај нив исто посетена. Так. Рековте, имавте инфотура неодамна од гости од Азербејджан. Какви се нивните импресии? Значи, што овде видоа, што ги воодушеви, што може би им недостасува, некакви забелишки, ако има во иднина да ги справиме, за да ги привлечиме да дојдат во поголем број? Единствена замерка имавме околу квалитетот на хотелите, бидејќи тие се научени и креваат чартер линии за Анталија. Како што реков, на Анталија има висок квалитет. Иначе, све друго е окей. За нив, посебно храната и културата и историческите споменици се одлични за азербејджанските гости. Значи, имаме добра клима, добри услови за да го развиваме туризмот со овие, оваа категорија на гости. Исклучително тврдам дека имаме голема шанса да донесеме и азербејджански гости во
Republika Makedonija. Koji drugi gosti ste zainteresirani za poseta na Ohrida i uopšto na drugite okolni gradovi? Evo iz Trugadane, ja izostavim je tu kao bi deki sekogaš nekako kako vu pakece Ohridsko struške od region. Знаете, 50% од гостите кои доаѓаат во Охрид се холандските гости, белгиските, турските гости и сега ќе видат и полските гости. Значи, ние зависиме од одреден број на пазари. Многу треба да инвестираме во маркетинг и промоција на останатите пазари. Ние без овие 4 пазари не можеме. Ние сме, значи, зависни. Так. Како држава и како туроператори, треба да ги направиме овие инфутури кои ви кажувам со различни држави кои се големи. Азербайджан, например, има скоро 50-60 милиони жители. Тој е потенцијален пазар. Исто треба да посветиме внимание на нашите околни држави. Србија, Бугарија, Албанија, Грција. Треба, тука имаме веќе 40 милиони. Треба да направиме промоција за нив. Зошто да не ги вратиме србите кои доаѓаа пред 10 години интензивно кај нас. И квалитетни гости, потрошувачи. Да, точно. Вонпансионски потрошувач. Ние треба да направиме нешто поразлично за српските гости. Зошто, например, да не ги субвенционираме на големите српски туроператори да ги донесат гостите во Македонија. Дукенџиите секогаш најмногу се радуваат кога имаме српски гости во градот. Велат најмногу трошат и оставаат пари. Значи, таа вонпансионска потрошувачка е исто така многу важна. Не само хотелите да се полни или приватното сместување, туку да се троши и еве да се задоволни и сите други кои што можат малку да сркнат од медот кој што се создава со туризмот. Тоа можеме најмногу да го заприметиме за Нова година и за 1 мај, бидејќи знаете за 1 мај и за Нова година најголем број од гостите доаѓаат од Бугарија и од Србија. Кога српските гости ќе пристигнат во кафаните, да, секогаш е полно. Топло добредени, да. Да. И големи потрошувачи. Така. Треба да се поработи навистина на тоа и веќе можеби доцниме. 10 години е голем период, еден вакуум за да веќе се заборави оваа дестинација, но има надеж кога успеавме да ги вратиме на некој начин холангјаните, може тоа да се направи да и со србите. Покрај со рецептивниот туризам, вие имате уште една специфичност, работите и со конгресен туризам. Да. И овој вид на туризам е многу добар и многу е значен, а мислам дека градови нуди и убави услови за тоа. Може би ни фалат неколку подобро опремени конгресни сали, но во догледно време да се надеваме дека хотелите ќе поработат на тој план. Есенскиот и пролетниот период некако ни се најпогодни за овој вид на туризам и сакат сите да дојдат во Охрид, токму тука да спојат убаво и корисно. Со кого се работите? Значи, дали со фирми од Македонија или од надвор од државава? Значи, то вообичаено работиме со странски компании кои сакат да одржат конференции и конгреси во Република Македонија. Во изминатата година едни од клиентите беше беа најголемата фармација во светот Байер. Во моментот денес и утре организираме 300 студенти од Европска унија. Европска комисија е еден од нашите клиенти. Во септември и октомври веќе имаме најави за големи странски компании за конгреси во Балканот и во Македонија. Значи, MICE бизнисот, односно конгресниот туризам, е многу битна алка во нашата компанија. Има ли, како што реков, услови во хотелите за ваков туризам? Хотелот Метропол имаме убава конгресна сала, имаме во Хотел Дрим. И подсетете ме и Хотел Изгрев. Тие се поголеми обекти кои можат да примат поголем број на гости. Лимитирани се. И вообичаено заради таа лимитација во Охрид, веќе конгресниот туризам се префрлува во Скопје. Бидете сигурни тоа. Сите големи компании веќе не бараат за Охрид, не бараат за Скопје. Иако сме базирани ние во Охрид, работиме во Скопје. Значи, повеќе гости имаме донесено во Скопје него во Охрид. Не сме веќе лидер во туризмот во Македонија. Скопје има поголем број на ноќевања, повеќе инвестиции во туризмот, нови хотели, во Охрид не се градат. Она што малку на шала ние знаевме да го кажеме, ама станува некако вистина. Скопјани да можат уште и езерото да ни го земат, па и се да имаат. Значи, се некако се сконцентрира во нашиот главен град
И добро, може би тоа е и природно, секогаш концентрацијата е во главните големите градови, но сепак треба и дисперзија да се направи. Охрид не сме никако да го изгуби приматот на главен туристички центар во Македонија, па и во регионов. Во тоа што правиме тука, како го дозволуваме, да. Мислам дека единствена промена би било доколку ние почнеме да го разработуваме Свети Апостол Павле. Мора да слетуваат повеќе авиони во на тој аеродром и така да се зголемува бројот на ноќевања. Бидејќи со самото слетување барем еден гостин на престој, тоа е едно ноќевање плюс. Ние имаме некои лимитирани од 5-6 летови, мислам, од Охрид и толку. А како стоиме со цените? Колку сме конкурентни со цените за еве овие пазари каде што вие атакувате? Да. Значи турскиот пазар, азискиот пазар и така натаму. Колку сме ние скапи, ефтини или? Да бидам реален, имаме многу прифатливи цени. Значи не сме ни скапи, не сме ни ефтини, значи мора да поставиме некои стандарди. Не смееме да бидеме ефтини. Зошто ефтино значи неквалитет. Мораме да поставиме некои стандарди за да имаме квалитет и да ни се враќаат гостите. Јас не сум за ефтин туризам и никогаш не сум бил. Дури би го заменил масовниот со елитен туризам. Бидејќи елитниот туризам допринесува многу повеќе. Но мора, како што напоменав, да инвестираме во нашиот град. Како ја гледат иднината на Охрид во овој, на овој план? Значи, што треба да се направи? Што е приоритет? На што треба да работиме за да... Ете, не сакам да кажам си го вратиме приматот, туку да си го задржиме приматот на главен туристички центар и да го подобриме. Јас сум голем оптимист, бидејќи мислам Охрид дека никогаш заради културните историските споменици не може да го изгуби приматот. Но, како би напреднале? Би напреднале доколку во градов, место 2-3 агенции кои се бават со рецептивен туризам, има уште 2-3. Млади предузимачи да отворат агенции, да промовираат Македонија и да се потрудат. Значи, може би Охрид да ги стимулира тие агенции. Може би државата да не стимулира. Зошто аутгоинг и рецептивните агенции да имаат исти даноци. Ние, значи, ги носиме парите, не ги ваѓаме надвор. Тоа секогаш и секаде е така. Значи, во Хрватска, агенциите кои се бават со рецептивен туризам имаат помал данок него аутгоинг компаниите. Истото се дешава и во Република Турција, во Бугарија, по сите држави. Па затоа и ве прашав што ви беше, значи, предизвикот, затоа што рековте сте субвенционирани, но сепак немате некои многу поголеми права од агенциите кои што значи не се бават со рецептивен, туку со аутгоинг. Истите услови ги имаме. Да, значи, речи истите услови, услови. Само ние што се бавиме со рецептивен и ги носиме парите во Република Македонија и плаќаме даноци тука, а аутгоинг компаниите ги вршат. И како да се става тука едно равенство? Да. Ево јас ќе ви кажам сега како можеме и Македонија да ја развиеме. Имаме еден убав објект, Аурора, во Берово. Берово станува нова дестинација. Значи, со еден многу убав објект. Репрезентативен објект. Зошто тоа не би се направило со еден убав објект на Галичица? Еколошки, да се заштити екологијата, да не се наруши националниот парк. Може би да се направи некоја нова, да се направи жичара во Охрид. Исто слично како во Водно. Да ги донесеме гостите во зимскиот период. Нешто да направиме промена. Значи, мора да направиме обединување на туристичкиот сектор во Охрид, заедно со општината и да напреднуваме. Мислам дека новиот градоначалник ќе успее во тоа, бидејќи и самиот туризмолог и знае што треба да направи за Охрид. Има некои позитивни промени. Па рековте, вие сте оптимисти, а сакам да бидам оптимист на вистина. Си го сакаме градот, да си признаеме и затоа и сме останале овде. Тоа е и главната причина, да. Не дека може би не сме имале... Вие сигурно и се уште имате можности да заминете некаде од овде, но сепак Охрид некако не влечи со се тоа што е и позитивно и негативно во него. Па да бидам искрен, јас мојот пасош е полн со странски визи, работни визи, но се уште сум во Македонија и се обидувам да бидејќи ја сакам Република Македонија многу и сакам да допринесам за Република Македонија, затоа сум во Македонија и инвестирам во Македонија и ќе се трудам што повеќе гости да донесам во градов и во Република Македонија. Но не можеме да го занемариме и фактот дека еве, ми кажавте дека сте барали, можеби се уште барате работници за во вашата агенција кои што добро познават англиски јазик, но не можете да најдете овде во градов. За жал сите квалитетни кадри избега од Охрид. И мислам дека мора да направиме нешто околку задржување на
луѓето во градот, бидејќи градот се испразна. Тоа е болна точка на нашите генерации, затоа што еве децата веќе ни заминуваат, некои веќе замина, остануваме ние некоја средна генерација, некои од нас се охрабрува да заминат, градов ни останува празен и попусто ќе се потоа сите и убавини и некаков напредок како има во иднина кога ќе нема жители. Има право сте. Господин Стефановски, би сакала Филип да ви да ве ословам со да, така ми доаѓа, затоа што се знаеме подолго време и некако така ме чувствам поблизок. 11 години рековте сте во ова бранша, значи сменавте една туристичка агенција, потоа бевте во Hotel Dream, еве сега во ова по вашата DMC Balkans. Сте се покајале ли некога што започнавте да се занимавате со ова или сте посакале со нешто друго да се занимавате? Туризмот ми е во крвта и голема љубов. И можеби за тоа имаме напредок во нашата компанија. Особено сум задоволен бидејќи кадарот кој го зедов во DMC Balkans и мојот партнер се баш исклучително добар кадар. Значи, мојот тим е многу одличен и млад кадар, кој се надевам дека ќе долгорочно ќе работам со нив. И мислам дека ќе имаме напредок. Не сум се покаял, бидејќи ви кажав, имам голема љубов спрема Македонија и мислам дека ќе има позитивна разлика. Може би не сега веднаш, но ќе имаме некои позитивни промени. Јас сум секогаш оптимист. Така. Во оваа прилика би сакала ви како за крај на емисијата да спомнеме, да го спомнеме човекот од кој што мислам дека многу учевте и многу научивте. И ви ги даде може би некои основи во како у нас работи рецептивен туризам, посебно со туристичкиот пазар, за жал, веќе од неодамна, да, не е со нас, навистина исклучителен. Човек кој што го познаваше, добро знае за каков човек стане. Човек е енциклопедија. Значи, со големо знаење, голем човек, кој туризмот го чуваше во џеп. Значи, човек кој допринесе многу за туризмот, посебно за Охрид, и имаше такви контакти со кои допринесуваше за развој на туризмот. Колку знаеме да ги препознаваме ваквите луѓе и да им дадеме некакво значење кога треба. Мислам дека градот Охрид го препозна господинот муфти и дека му даде голема чест и почит, бидејќи самиот допринесе многу. И во иднина мислам дека се повеќе и повеќе ќе се препознаваат таквите особи. Мора да се препознаваат, бидејќи мораме да напредуваме во секоја сфера, не само во туризмот. Значи, во декотивниот и во економскиот дел, Македонија мора да напредува. Охрид мора да напредува, бидејќи имаме само една држава. Така. Секогаш се стремиме учениците да бидат подобри од учителот. Тоа ви го посакувам и вам. Многу среќа со вашата агенција, да ни донесете многу гости од сите краеви на светот. Да го направиме Охрид поубаво место и за нив, и за нас едно поубаво место за живење и бидете и понатаму оптимист. Ви благодарам на поддршката и ние ќе се трудиме што повеќе гости да донесеме во Македонија, посебно во Охрид. Бидејќи Охрид е епицентарот на туризмот. Да, мора да биде. И мора да биде. Така. Ќе си го вратиме приметот. Мора ние малку да ги дрмаме Скопје. Да. Не може да е обратно. Да. Благодарам. Ви благодарам исто на поканата. Благодарам за ова учество. Ви благодарам.